Вечерва е премиерата на долгоочекуваниот македонски филм Златна петорка на режисерот Горан Тренчовски во Струмица. После неколкуте проекции низ Македонија и светската премиера во Лондон, конечно филмот и пред домашната најблиската публика до овој историски значаен настан. Премиерни изданија денески има во 17 часот за филмската екипа и во 19:21 часот во Домот на културата Антон Панов, за кои билетите се одамна распродадени. Извориштето на приказната и она што беше како основа, како ткиво за екранизација, постои токму тука во Струмица, затоа што петемина студенти биле струмичани и сите тие гравитирале овде, нели, на овие простори. И она што од друга страна ме инспирираше она, како би се нарекло, она морално исследување, значи по настаните, по годините што следуваат и рефлексијата денес. Затоа што колку Златна петорка е филм за историјата, тој е филм и за сегашноста. Тој е современ филм затоа што паралелата која што ја правиме е мощно актуелна. Златна петорка е филмска фикција во која група другари веруваат во своите младишки идеали. При тоа љубовта и предавството се главни пунктови по кои се движи филмското дејствие. Во тој период на комунистички ликвидации во 1951 година се случува неразјаснето убиство на петмина студенти. Половина век подоцна Лавантије, како сведок и истражувач, се враќа во родната Струмица со досие Златна петорка. Во филмот провеува мотивот инспириран од вистинскиот настан за петмината струмички студенти за кои УДБА водела специјално досие под кодни имиња. Не толку далечната 1951 година, кога без никаква причина, без никаква судска претходница или пресуда, тие се буквално киднапирани и она што следува е една комплетна екзекуција, нешто што е школски пример како не треба, значи хуманост, како не треба воопшто, нели, да се помисли како темно место, нели, во нашата историја. И од тој аспект јас морав да воведам еден лик на сведокот, односно тој што е од групата, кој што се спасува со тоа што емигрира. Знаете, тие биле една група која што навистина исконски, посветенички работела врз својот идеал, сакале да се вратат на татковиот имот. Сценариото за овој македонски филм е работено по мотиви на Братислав Ташковски, а него го потпишуваат Еленора Венинова и косценаристите Билјана Гарванлиева и Горан Тренчовски. Филмот Златна петорка е во продукција на Revolution од Скопје и е поддржан од Агенцијата за филм на Република Македонија како дебитански филм.